glass bottles. Майкл Кифер е агент за недвижнини, објаснува некои од еколошките компоненти на станот што го покажува на клиент, потенцијален купувач. But we know this is an Energy Star dishwasher. At least I do. Кифер вели дека апаратите во кујната штедат енергија и се според стандардите на Агенцијата за заштита на животната средина и Одделот за енергија. Тоа значи помали сметки за струја и поголема заштита на животната средина. Кифер е еден од специјализираните агенти за недвижнини за еколошки домови. Работи во Вашингтон со околината. Many of the Многу од моите клиенти сакаат да знаат повеќе за економичноста, за влијанието на здравјето, прашуваат што треба да бараат од новиот дом. In a home. Додека цените на пазарот на домување драстично паднаа поради актуелната економска рецесија, експертите подвлекуваат дека еколошките домови често се поскапи од традиционалните. Но многу потенцијални купувачи како Ким Корбет Најт велат дека тоа не ги одвраќа. I would definitely much rather, you know, put my Преферирам повеќе пари да вложам однапред за поголема заштита на енергија подоцна и за почиста животна средина. So yes, absolutely, I would be willing to pay a little bit more. Сопственикот на куќа Сет Гарланд вели дека има голема разлика во сметките за струја меѓу традиционален и еколошки дом. Just in comparison to people with similar size Ние плаќаме една третина од сметките на оние со традиционален дом, со иста големина во зимските месеци. На нивните 500 долари месечно за греење, ние плаќаме 150. To heat their house, we were paying about $150. Оттука не е за изненадување што барањата за агенти за недвижнини што има сертификат за продавање еколошки домови се повеќе се зголемуваат.